Општина Виница и Општина Делчево потпишува меморандум за соработка со Урбаната алијанса „Патот на свилата“. Во рамките на еден од најголемите бизнис самити кој што се одржа во Кина, во градот Џанџе, со што станаа првите општини од Македонија кои се дел од оваа асоцијација, посветена на градење платформи за поврзување на градовите во различни земји и региони. Самитот се одржа од 15 до 17 октомври и на него јас како градоначалник на општина Виница имав презентација за развој на општината и потенцијалите кои ги има Виница во областа на туризмот. Морам да истакнам дека на овој бизнис самит учествуваа 173 членки од 60 различни земји. Министри, премиери, градоначалници и бизнис заедници. Меѓу нив беа и поранешниот претседател на Република Хрватска Стипе Месич, како и поранешниот вицепремиер на Република Бугарија, господинот Александар Томов. По овој самит очекувам дека општина Виница ќе ги искористи можностите кои им се даваат на помалите општини за инвестирање и зајакнување на потенцијалите кои ги имаме, особено во делот на културата, туризмот и економијата. По потпишувањето на овој меморандум, Виница стана рамноправна членка со многу поразвиени и милионски градови од целиот свет.